Познато е дека Македонија изобилува со мал милион убавини, меѓу кои на врвот се истакнува убавината на жената. Уште попознато е дека светот умее да ја препознае македонската жена со сите нејзини адути. Затоа години наназад, истата таа убавина е наградувана со титули и титоли доделени од стручни лица. Честа да ги селектира најубавите македонски девојки му припадна на модното студио Црнокрак. И овој пат, квалитетот и професионалноста испловија на површина, заедно со 10 титули со кои се вратија девојките од Црнокрак. Бугарија беше домакин на изборот за убавина на Little Miss Galaxy 2017, каде што Македонија ја представуваа три прекрасни девојчиња и сите три победија во своите возрастни категории. Мала Miss Galaxy, принцеза на галаксијата и тинејџерка на галаксијата, се трите освоени титули, кои не беа доволни и големиот успех го надополнија со уште по три титули – Miss Catwalk, Miss Fashion Look и Miss Photo Model. Мики Црнокрак горд на своите дела. Се работи за избори за убавина, тоа некако во последно време највише го работиме. Се работи за избори за убавина за деца и за големи, нели? Изборот за деца се одржа во Банско, во Бугарија. Тоа е избор Little Miss Galaxy за деца од 4 до 17 годишна возраст. Јас сум Михаела Филипска, доаѓам од Гостивар, имам 8 години и трето одделение сум. Првата награда ми беше најдобро одење, Best in Catwalk, а втората ми е најуспешната награда Little Miss Galaxy 2017. Јас сум Ангел Зафирова, доаѓам од Скопје. Јас сум пето одделение и учам во основното училиште Кирил Печиновек. Првата лента ми беше Fashion Look, модерен изглед и Little Princess Galaxy 2017. Јас сум Јанецова и доаѓам од Скопје. Ученичка сум во основното општинско училиште Невена Георгиева Дуња. Имам 12 години и сум 6 одделение. Чест ми е што сум тука и голема благодарност до модното студио Црнокрак. Во рокот 7 дена освоив две титули. Првата титула беше Miss Photo Model, каде што како за најбави слики одбрани. И втората титула Miss Teen Galaxy, каде што победи во мојата група. Во исто време, паралелно се одржуваше и финалето на изборот за Miss Oriental Tourism 2017 во Мијанјанг, во Кина. И оттаму нашите представнички се вратија со големи титули и признанија. Во конкуренција од 50 девојки од светот, титулата Miss Bikini припадна на 24-годишната Сандра Стефановска, додека Ивана Маневска доби две титули, како прва придружничка од жири комисијата и титула за најдобра вечерна тоалета. Во исто време се одржуваше и голем интернационален избор за убавина во Кина, каде што имавме две представнички. Тие успеа да освоат три титули, така да, ете, значи, во неполни две недели модното студио Црнокрак успеа да освои дури 9 титули од тие интернационални избори за убавина. Името на преврадата е Miss Oriental Tourism, ми се одржуваше во Кина, шетавме повеќе градови. Финалето беше во Мјангуманг. Која е твојата титула? Која освои? Miss Bikini. Јас освоив две титули. Првата титула што ја освоив е прва придружничка, а другата титула што ја освоив е најдобар вечерен пустон. Скромен во својата изјава, Мики Црнокрак остава делата да зборуваат за успехот. Да не ја изоставиме и онаа десетата, мораш да ни ја откриеш, значи има уште една да заокружиме на 10. Добре, јас тоа не сакам да го кажам, али ете, на инсистирање. Конечно, јас успеав да освојам титула и тоа е титулата за најдобар национален менеджер, која ја добив во Бугарија, бидејќи јас бев со девојчињата во Бугарија, така да ете да заокружиме на 10 титули. 10 титули за неполни две недели, тоа не се случило никогаш во Македонија. Десет нови светски титули пристигнаа на македонска адреса. Ние навиваме за уште барем 5 пати по толку во блиска иднина. Честитки големи и мали убавици!